Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој на сметките на 14.113 лица кои отгледуваат лозови насади исплати вкупно 550 милиони 741 илјади 44 денари. Станува збор за исплата на мерките директни плаќања за одржување на лозови насади, како и директни плаќања за мали земјоделски стопанства. Директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој Никица Бачовски информира дека субвенциите за лозарите се веќе на нивните сметки. Парите за лозарите ги исплаќаме пред празникот Свети Трифон, кога и официјално почнуваат активностите околу производството на новата реколта домашно грозје и вино. Наше е да обезбедиме поволни услови и средства кои ќе помогнат во намалување на производствените трошоци. На лозарите останува да дадат сѐ од себе да произведат квалитетно грозје, од кое ќе може да се произведе и добро вино, информира директорот Бачовски. Инаку, минатата недела ресорниот министер Хоџа одржа средба со лозарите и откупувачите со цел да се стимулира договорното производство во оваа земјоделска гранка. Искажавме нашите ставови дека така како што ветивме минатата година, ги исполнивме сите ветувања во делот на финансиската поддршка за таа лоша година производна за лозарството. Ова денес е првичен состанок за тоа што ќе има уште неколку вакви слични. Денес воспоставуваме дијалог меѓу лозарите и винарските визби за тоа каква година сакаме да имаме. Се наложија сите винарски визби да дават извештај колку ќе бидат нивните потреби за грозје од ова година и нивните сугестии во делот на тоа како треба да се одржи лозјето во ова година за да имаме подобар квалитет. Преку креирање мерки од програмата, агенцијата, владата и министерството ќе продолжат да создаваат услови за развој на агросекторот, додаваат од агенцијата. Сите кои се стекнале со право за користење финансиска поддршка во еден ден и без никаква селекција ги добиваат средствата кои им следуваат. Праксата за навремена и неселективна исплата на субвенциите продолжува, велат од агенцијата. Земјоделските субвенции ќе се исплаќаат во период кога средствата им се најпотребни на земјоделците, односно пред почетокот на новата реколта, стои во писмената информација од Платежната агенција.